Полицијата уапси тројца организатори на лажен азил за Германија. Двајца од нив се од Кочанија, еден од Битола. Кочанците за сума од 300 евра организирале транспорт на роми од Источна Македонија. Кај селото Долно Блаце ги чекале други од организационата мрежа, кои нелегално ги пренеле на другата страна од границата на Косово. Тројца биле илегално префрлени на косовска страна, додека еден економски мигрант заедно со еден од осумничените со возило легално ја преминале границата на граничниот премин Блаце и на косовската страна ги прифатиле останатите три лица. Оттаму го продолжиле патувањето преку Косово, Србија и Унгарија кон Германија. Уапсениот пак организаторот Битола наплатувал по 1900 евра за превоз на група од 6 азиланти. Во тоа му помагал уште еден кој полицијата се уште го бара. Токму непознатиот за МВР го разоткрил неговиот партнер. Не се појавил на договореното место на албанска страна каде требало да ги земе азилантите и да ги носи за Германија. Германското МВР вчера објави дека бројот на лажни азиланти од земјава се намалува. Информацијата дека на барателите им се крадат парите за престој почнува да ги одвраќа оние што заради работа заминуваат за Германија. Македонската полиција им порача да не ги лажат организаторите, бидејќи германските власти ќе ги вратат по брза постапка.